Јас го очекувам одговорот од сите нив. Синеќа веќе се слушнав од еден од лидерите на овие парламентарни групи. Денеска имам намера да вртам повторно телефони, не средби, за да видам како се одвиваат работите, дали нешто може да се допрецизира, да се допомогне. Јас сакам да се зголеми парламентарното мнозинство и сакам да добиеме нов квалитет плюс во владата, преземање на нова одговорност, која што секако во вака значени моменти ќе помогне.